Употребата на средствата за заштита на растенијата секогаш е актуелна тема за земјоделците и за сите граѓани. Општ е впечатокот во јавноста за поголемата употреба на пестициди од страна на земјоделците, не водејќи при тоа сметка за каренцата или за квалитетот на производот. Од друга страна, чести се поплаките на земјоделските производители за квалитетот на препаратите за заштита на растенијата, за слабата активна материја која што се како придонеси се прска дополнително, што им создава нови трошоци и имаат нерентабилно производство. На сето ова е и фактот дека во земјите членки на Европската Унија сѐ почесто сме сведоци за протести и реакции на земјоделските производители против забраните на одредени пестициди, а под влијание на еко-кампањите. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ја подготвува и до владата секоја година ја доставува програмата за следење, како и за мониторинг на производите за заштита на растенијата во производството и препакување, промет и употреба како резуиди во производи за заштита на растенијата во примарните земјоделски производи од растително потекло во фаза на производство. Мострите се земаат како официјални мостри од официјални контроли, а анализите се спроведуваат во државните фитосанитарни лаборатории преку мултирезистентна метода која се испитува повеќе од 100 активни субстанции од производите за заштита на растенијата кои се најупотребувани во Македонија. Постапката се спроведува преку стручна комисија и за регистрација може да се прифати. Потребно е позитивно мислење на најголемите стручни лица во оваа област. Земјоделците имаат законска обврска за секое третирање со производ на заштита на растенијата да го евидентираат во евиденциониот лист кој е законски пропишан. Со заедничка европска политика, како задолжителен доказ во процесот на поднесување на барањата за директни плаќања се и овие евидентни листови.